6. до 8. април 1971 година во Лондон е одржан првиот светски конгрес на ромите. На конгресот присуствувале делегати од 14 земји. На конгресот беше прифатено името Ром и се определи официјалната ромска химна и ромско знаме на ромите во светот. Доаѓањето на ромите, според документите кои можеме да ги најдеме, значи на балканските простори, се случува уште во византиско време или првиот запис за ромите можеме да го најдеме во 1068 година, што го запишал свештеникот Свети Ѓорги Атоски, а потекнува од тој период и ги пронаоѓа на островот Пелопонес. Ромите најверојатно го добили името по Рама, легендарниот јунак од епот Рамајана. Неговите припадници се нарекувале рамени деца или романе чаве. Ромите самите меѓу себе се нарекуваат мануша, рома, кале или синтура, што означува етничка припадност или човек луѓе. Знаете, спромените поите би ги ставил во функција на интеграција на ромската заедница. И тоа е само поради фактот дека интеграцијата не е еднонасочна улица. Знаете, потребно е сите страни да вложат напори да се отворат еден спрема друг, со цел да си го подобрат својот живот во своите општини. И за на крај би посетил еден многу питен пристап за интеграција на ромите, а тоа е ништо за ромите без ромите. Ова не значи дека заедницата треба да биде само пасивен примач на услуги, добра, току треба и дупло да сработи, метафорички кажано, ако метафорички кажано, ова може вака да биде. Ако јајцето е скршено од надвор, знаете, животот тогаш престанува. Но ако пак јајцето е скршено од надре, е дури тогаш животот почнува. Всушност, многу важни работи може да се случат од внатрешноста на заедницата. И важно е ние, ако ромска заедница, да се исправиме пред сите предизвици и да го скршиме јајцето од внатре. Затоа што наше е само она што ние го даваме. Ромското знаме се состои од зелена боја, која символизира земјата, и сива боја, која го символизира небото. На средината се наоѓа тркал, црвена чакра, која го символизира ромското патување и имиграција во светот. Ромската химна «Джелем Джелем» е стара народна песна на ромите од Молдавија од 18-тиот век. Во 1968 година, познатиот музиколог ром Жарко Јовановиќ ја реаранжира, со тоа ја оживува песната. И таа стара народна песна станува синоним на ромските бескрајни патувања и страдања во светот. Значи, она што го очекувам од Република Македонија во следниот период е следново. Државата да продолжи со позасилено темпо, да ги отвара и решава критичните прашања, да ја намалува сиромаштијата преку подобрување на вработливоста и да осигура почитување на уставно и законски загарантираните права како за сите граѓани, така и за припадниците на ромската заедница. Сакам Македонија да биде позитивен пример во кој ромите ќе бидат еднакви со останатите и ќе имаат можност да придонесуваат не само во развојот на својата заедница, туку и за македонското општество во целост. Општество во кое сегашната и идните генерации заедно ќе живеат, ќе ги почитуваат различностите и ќе ја градат иднината и просперитетот на оваа земја. Ромската заедница во Република Македонија, можам да кажам дека се многу бројни.
Можам да набројам дека сме 5 професионални актери, 20 професионални режисери и многу аматерски театарски групи. Со ова можам да кажам дека во општеството каде што има бајаги роми, може да бараме професионален театар, каде што може да ја негуваме ромската култура и традиција. Желбите се многу. Ожелбите е омогучување образование за возрастни. Ожелбите е државата застане културно развивање на ромската заедница. Ожелбите е, гледајки ние во европската диаспора сме многобројни, треба да размислиме таа наша многобројност да искористиме така да што ќе побараме наш амбасадор или некој конзул во една од европските држави. И воедно како евидентирање на фантом луѓето кои не се евидентирани во матичните служби. Овие се од желбите кои би посакувале во иднина да бидат. Па промена во општеството, нарочито од оној информативен карактер или медиумски карактер, добра промена би било кога неромските медиуми, без разлика електронски печатени, кога би информирале за ромските настани, да се потрудат да ги елиминираат тие стереотипи кон нив и да не служат ромите само како атрактивна информација за насловни страни од типот на Црна хроника, него да ги дадат и да ги споделат сите успеси, активности, без разлика дали е ром индивидуа, ром колектив или ром како цела националност.